никога вас отпреваше со некоја актерка, да се гушка, да се поздравува, и публиката, наместо да гледаше во представата, сите се вртеа наназад кон нас, кон мене и кон детства, како реагираме ние. Како режисер, имам играно во негова представа и е многу строг. И бевме 20-та машиновожина една локомотива, се сечам. И не имаше за него по една награда ангажирана. Целиот живот работен, мислам, го поминав на оваа сцена што ја гледате. Тука поминав и јарно и лошо. Тука ги поминав и оние големи успеси, па нормално имаше и неуспеси. Во тоа време ги знаев, додека бев помлад, дури и даските колку броја беа. Тоги у тоа време беа талпи, сега е по-модерно малко, да речеме. Кога се зборува за личност, за човек, кога се зборува за неговата професија, оние што ти се близки, што ги знаеш кој си и што се, секој ќе речиш, овој можел да биде и лекар, овој можел да биде инженер и разни други професии. Јас Васо не можам да го замислам да бил нешто друго. Замислите Васо да работел во некоја канцеларија 8 сати на ден и така, освен дека Васо може да биде актер или артист, како сакате, глумец. Тоа е неговиот позив, сигурно од кога е роден до сега. Обично така викаме, се роди и остана тоа. 40. Што 40? Како 40? А, 40. Што да правиш 40? Добрите 40, моите 40, а, никогаш веќе 40. Почнавме да ја правиме представата Печалбари од Антон Панов. Во самата представа ја режираше и авторот Антон Панов, а во неја игравме јас, Аристо Богев, мојата сопруга Бина и други од Ваташа, како и балдазата на Бина сестри Душанка Видеве. Дојдовме во Кавадарци за да ја даваме представа, тогаш директорот тогашен Лазо Грозданов ме замоли да ја запишеме таа представа како представа на аматерскиот театар во Кавадарци, кој што имаше една подолга пауза. Ние се сложихме со тоа и представата ја пријавивме на тогашните игри во Битола, кои што ги организираше Работничка културна просветна заедница на Македонија,
која што сега е културно-просветна заедница на Македонија. На фестивалот во Битола успеавме да земеме една награда, и тоа јас лично ја земав, првата награда за улогата на Костадин. Кога се вративме од таму, не собра во канцеларијата на директорот, Илија Каровски беше, а Јучо Бањански, Александар Грков и Лазо Грозданов, и не замолија да останеме како членови на аматерскиот театар Лукавадарци. Од тогаш почнахме да работиме, и прва представа во тоа време беше представата Александра од Томе Арсовски. Нашиот сограѓанин Васо Ангелов го познавам повеќе од 30 години. Во тоа време на нашето пријателство, на нашата соработка, има полно и убави и лоши моменти. Меѓутоа, едно е сигурно, во цело тоа време Васо Ангелов во градот, а би рекол малку и пошироко, значеше како уметник многу. А голема е неговата улога во формирањето како на Кавадарецкиот театар, така и на воопшто театарот во Македонија, со улоги кои ќе останат неверојатно забележани, посебно што се однесува до комичниот дел, значи до комедијата, која тој посебно ја негуваше и со посебен жар и даваше еден свој тон, еден свој индивидуалитет во начинот на креирањето на улогите. Слопнува тучите ми чекори и почнува да го завиткува со бодикавата жица. Вот, Джопе, наредни коракот. Наредни коракот. Потоа гледам, лета една рачна граната. Коме го пома? Конкуферо, конкуферо! Се фрла врз куферо! Аже! И надува град. И бомбата, бомбата! Со Васо Ангелов се позна многу одамна. Кога е от тоа одамна, не знам. Знам дека имаше еден фестивал аматерски во Штип и покојниот Ацо Ѓорчев ме запозна таму. Прв пат тоа што гледав Васо, еден необичен човек, шармер нешто на... Ацо му вика да го тепам овој, да сеам нешто да го заколам. Да викам, Ацо, шо бе овој човек, а пуште, вика, така многу откача, само многу е симпатичен. Така да, од тоа прво дружење со Васо, па до ден денеска, не знам колку има, 20-30 години. Работевме заедно период од повеќе од 3-14-15 години на заеднички проекти. И многу важна работа, првите проекти што ги постави како режисер, тоа првата целовечерна представа и првата детска представа, ги работа во спомен домот на културата во Ваташе, во време кога одговорен за домот беше Васо, во време кога тука во Кавадарци имаше некои специфични односи и услови за работа. Погледате! А бре, знаш добре! Јас сум Васо Ангелов, еден од најстарите актери доајенот на Кавадарецкиот театар. Со него работев цели 8 години и можам да кажам дека многу работи научив за театарот, за движење на сцена и општо за актерството. Често пати сме доаѓале во конфликти за некоја улога. Секогаш бил спремен да помогне било на аматер, било на некој од колегите со своји сугести за подобра изведба на улогата. Како режисер имам играно во негова представа и е многу строг. Бара многу финеси. Thank you.
се работи за еден голем човек. И вака висок, голем, голема и ко човек, и ко актер голем. А второ, тоа е фамилиарно, пошто се работи за Васо Ангелов, јас сум Ангеловски. Тоа е една лоза, голема Ангеловски, која тргнула негде од Скопје на кај Каладарци преку Неготино. И што знам, многу спомени ме врзуваат за еден, за тој човек. Голем, висок, добар по душа, со огромно срце, извонреден колега, мек, убав актер, кој правил многу и се надевам дека и понатаму ќе прави многу убави улоги, карактери. Не сме имале многу среќа да бидеме заедно некако, под небјето не оддалечило малку, а сепак блиску, но сепак нешто сме поминале некои времења заедно и на професионален и на приватен план. На професионален план сме играле некои проекти заедно, вакава последниве години имавме среќа да играме заедно во Викенд на мртовци, една представа која се спремаше во Неготино и која помине извонредно и за жал малце ја прекинавме прерано со играњето, но представата на вистина беше извонредно примена. Ало! Ало! Овде пак та се на покојната ката. Не ми рековте дека е во Охрид. Па сакаме да знаеме во кој хотел се наоѓа, сестро. Знаете, сакаме да ја посетиме понада, да ја однесеме, сестро, понадица. Нема потреба. Нема. Како нема потреба? Ма знам јас дека е на строга диета, ама малку C-витамин или мунчиња, портокалчиња. Не, овај мора да е некој лут. Кој лут? Па како на мртовец C-витамин? Па бе, та е мртва, а вие ки давате C-витамин. Мртва? Мртва, бе. Па, лекато! Чекаме, како? Со Васо Ангелов се сретнав прв пат, се сретнавме 20-та прв пат во наши години. Тоа беше 77-ма, 8-ма тука, 6-та, 7-ма, не знам, тие години, многу одамна. И бевме 20-та машиновожина, една локомотива, се сечам. Па добро, добро мислам. Тогаш се запознавме и веднаш станавме големи пријатели. Не знам зошто, може така има нешто меѓу нас што прозрачи во тој момент. Еј, Мацо, одевам. Кажи, мајстор. Слушай, крајње е време да збиете своји редови, да би сви без разлику на веру и народност, без разлику на политичку припадност, појдете у бој против фашистичку банду, а за слободну Македонија. Живела слободна Македонија. Чуеш ли? Слушам, не, мајсторе. Па кад чуе, зашто не го читаш и ти овој новину? Ки ми се исцрнат прстите, мајсторе. Ај да ти ебу, фарбу да ти ебу. Овај гига га штампал, да знаеш. Има нешто специфично кај Васо. Има некои артисти на сцена ќе се појават. Права 350 карафеки не допира до публиката. Феноменот е на Васо, ќе се појави на сцена и се осеќа некоја струјање кај публиката. Некако магнет има. Јас знам дека огромен број на луѓе доаѓале само за да го видат Васо. А Васо на сцена бил крал. Thank you.
во трајно сечаме ќе ми остане и неговата, мислам, најголема улога Митке, улогата на Митке во представата Коштана, која што мислам дека е од негова страна одиграна во оној стил како што самиот писател го замислил тој Митке. Еден Митке го гледав Петре Парличко, тоа е на македонската театарска уметност, и ме подсети Васо Ангелов на тој Петре Парличко. За мојата младост, која што така бргу ме остави. Пеја Коштан она песна, кога од Каракулена билаче прешево и Скопје се удри. Пеј Коштан, море, море само седнаш да ти се врати. Само седнаш да ја почувствува и Характеристично за него е што не се враќаше од тие смотри. Лог Евгелија ли се во Битола, во Кочан и во Штипи едно време се одражува, ако Васо не добие награда. Тоа беше, на секоја година имаше за него по една награда ангажирана. Васо има една жена, се вика Добринка, или ние ја знаеме како Бина. И она вика, многу сакав, се сакале со Васо од прво одделение и се зема судбина. И вика, многу сакав Васо да изучи за поп. И вика, он ќе биди поп, јас попадика и ќе носам пењоар, или долг фустан, вика, и сите ќе вика, дева ја попадиката. Среќа што не се случи тоа, што Васо не одбра друга професија, што не ја послушал тогаш Бина. Васо стана артист за доброто на Кавадарци, на Тикешијата, па и на цела Македонија. Не е лесно да се биде жена на актер. Само сопругите на актерите можат да ме оправдат и
да докажат дека ова е голема вистина. Уште во младите времења, со првите почетоци, с првите представи, кога ги почна Васа во Кавадарци, че идехме на представа со дечињата, со моите, со ќерката и со синот, тогаш кавадарчани уште нема ко знае каква навика и култура за гледање театарски представи. А таму на сцената имаше секакви случаи. Имаше представи кога Васал требаше со некоја актерка да се гушка, да се поздравува, и публиката, наместо да гледаше во представата, сите се вртеа наназад кон нас, кон мене и кон децата, како реагираме ние. И ќе ме прашаат ќерката и синот: мамо, зошто луѓето не гледат на сцената, ни гледат во нас? А јас на свој начин им објаснам: сине, да не видят колку сме задоволни ние што го гледаме таткот и така. Имавме прекрасна публика. Во тоа време, по старата генерација, која што идеше на театарски представи, беа како да идат на некоја свеченост. Нормално и сега е, ама не толку како што беше порано. Беа облечени. Салата беше намирисана. Се сеќавам, Бог да го просте, Боро Аджи Василев, Аджијата што го викавме, тој наредуваше на вработените да се намириса сцената, и при отварањето на самата сцена оној мирис, бидејќи доста пробев има да се разбереме, и тој мирис се одеше ни салата, така се очекуваше, имаше една посебна свеченост, посебна драж кај публиката. Но ете, се до тоа мина. Помина како да вчера беше. И најмногу ми е жал што ете отидов во пензија. Може би ќе имам прилика, велам може би, да заиграм пак на оваа сцена. Да ја видам пак онаа публика која што знаеше и те како добро да не наградува со аплауз. Штета, најмногу штета, и што ми е жал, за домот на културата и за градот што не се сети никој да го испрати на голема врата во пензија. Тоест, заслужуваше со една представа која ќе биде малце попомпезна од другите, да му се каже то гледање и долги години се користиш пензијата. Пријател! Да заплачам, ке служам за шега, да замолам, умирам од срам, да не дадам, сам себе се стегам, да не гледам, се ослепев сам. Мислам дека тоа што му должи оваа куќа и ние како колеги, наскоро би требало да го реализираме, а тоа е еден проект во кој што ќе се појави како не како последен, туку како проштален од професионалното одење по сцената. Се седам, добро е додека седам, во некаква меана, кафеана, што ли е? Не, поке кола е. Добро. Пијам, добро е додека пијам, пиво ли,
vino li konjak, što li je? Molčam, dobro je da deka molčam, nekoj me ljubi i psuje, što li je? Ne znam, dobro je da deka ne znam, den li je, noć li je, utro. Помина то, што помина, денес кога гледаме да си ги помине, поминиме убаво, пензионерските не, денови, години, да си доживееме длабока и мирна старост. Тука оде во овие убавини, си доваѓаме со вклучињата, бидејќи кога тие се раѓа, ние не можеме да им обрнеме внимание, бехме 20 презафатени. 20 на работа си одехме. Сега сакаме на некој начин да му надокнадиме барем малку, малку од тоа што не сте му го дале додека тие беа малечки. Ја сум човек, тешко ми е, болна болка, болно вие. Трајно сечавање ќе ми останат дружењето со него, на нашите патувања, во научества на смотри, како гости во други градови, бидејќи тој секогаш бил весел, знаел да засме, да заборавиш на трема, да заборавиш на некои твои лични проблеми, така да целосно да се предадеш на улогата што ја играш и на тој заеднички момент. Јас се надевам дека и понатаму ќе огледам на сцената, дека и понатаму ќе ни приредува многу убави нови улоги. И се надам дека може би барем и еднаш во животот судбината ќе сака да заиграме и заедно еден ден. Црнеј горо, црнеј сестро, двата да црниме. Ти за твоите лисја легоро, ја за мојта младост. Се што ќе се случи, веќе се случило. Морим.